Грнчарски, столарски, ткајачки занает и изработка на накид. Овие вештини ги усовршуваат учениците кои се дел од етноработилниците во куќите на уметноста во Велес. И годинава Сдруженијето Разбој, со поддршка на локалната самоуправа, ја потикнува креативноста кај и на и младите во куќите на Рацин, Джинот, Главинов и Касапови. Имав избор, можев да изберам која работилница сакам, но сепак сакав да дам на ткаачка работилница, затоа што сепак е постанато од нашите баби, предци, сакаме да го зачуваме ово. Да научиме нови работи, исто ни е интересно како што идеме секој ден, да научиме нови знаења, да знаеме за воиднина и да учиме други наши другарчиња. Целта на работилниците е да се развие љубовта кон етнонаследството кај на и младите. Сите занаети опфатени со проектот во минатото биле основа за екзистенција на семејствата. Допринесува да се искажа својата креативност, својот интерес за оноа што било некогаш, меѓутоа можеби и воиднина некој од нив ќе го одреди животниот пат во еден од овие занаети. Луѓето од кои децата ќе ги учат тајните на овие занаети се изненадени од интересот и велат дека од година во година бројот на деца кои се опфатени со проектот е се поголем. То слушаат од другите деца што иделе и се повеќе и повеќе ни се намножува работилницата. Сите дечиња сакаат да идат и сите ги интересираат и за плетење и за ткаење, воа нешто чудо. На воа време. Реализацијата на проектот годинава е во рамки на програмата Велес, град на културата.